ова издание. Дури и поддржувачите на ѕидот на јужната граница на САД признава дека вистинскиот одговор на проблемот со имиграцијата треба да биде изграден во Вашингтон во форма на закони, а не дош границата во форма на ѕид. За оние њујоркчани кои предпочитаат да го пијат кафето без брзање, тука е кафе Реджио. Намален број на желки, резултат на надворешните фактори како риболовот. Националната администрација за океани изготви акцијски план. Ке ви кажеме, останете со нас. Добро вечер од Вашингтон, го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски, јас сум Јане Бојаджиевски. Изградбата на ѕидот долг повеќе од 3000 км меѓу САД и Мексико беше предизборно прашање на Доналд Трамп. Администрацијата на Џо Бајден го отфрли проектот, меѓутоа ѕидот, завршен или не, и натаму фрла сенка на делови од американската граница. Моето семејство има ранчо овде во Аризона од 1885. Ранчот на Џим Чилтон се протегне на 200 км. This land over here is Mexico. Оваа земја овде е Мексико, а ова е Аризона, Соединетите Држави. Пред да го стават ѕидот пред Бајден да го запре, се што имаше овде беа шверцери на друга кои поминуваа, а сега одат околу ѕидот кон Аривака. Изградбата на ѕид меѓу САД и Мексико беше врвен приоритет на администрацијата на Трамп и Конгресот одобри над милиарда долари за негова изградба во буџетот 2021. Но председателот Џо Бајден ѕидот го нарече заводно трошење пари. Ги замрзна овие средства и ја запри изградбата во еден од првите чекори од како стапи на функцијата. Мислев дека е контрапродуктивно кон нашата безбедност, контрапродуктивно кон она што ние сме како земја, особено во областа на имиграцијата. Семејството Чилтон смета дека без ѕидот, нивниот имот е лесна цел за нелегалните мигранти кои влегуваат во САД. На вечер поминуваат луѓе со големи бали. Не можеме да кажеме со сигурност што носат, но тоа се многу луѓе. Виктор Махарес, поранешен агент на граничната пантрола, кој сега работи на Универзитетот на Тексас, вели дека завршен ѕид, вистинска физичка бариера меѓу САД и Мексико, би значила помалку нелегални минувања на границата и намалена потреба од постојано наблюдување. And so the message was hope. Проката беше надеж, а дело таа надеж беше намалување на дело тие безбедносни мерки. Но дури завршените делови од ѕидот не може да ги спречат минувањата. Ова 23-годишна жена, која себе си се нареше Алисија поради страф од одмазда, се прекачи преку еден дел од ѕидот. Беше повредена. Само едно од многуми на кои се здобиваат со повреди или загинуваат, обидувајќи се да влезат во САД. Паднав од невисокиот дел од ѕидот, од околу 10 метри. Откако паднав, останав таму на ладното околу 1 час, пошто граничната патрола пристигна и ме однесе во болница. Сите кои живеат долж границата не ја поддржуваат изградбата на ѕидот, но семејството Чилтон смета дека тоа е од суштинско значење за нивната безбедност. Би сакала да биде завршен. Но дури и поддржувачите на ѕидот признава дека вистинскиот одговор на проблемот со имиграцијата во САД треба да биде изграден во Вашингтон во форма на закони, а не долж границата во форма на ѕид. Не само на федерално ниво, но мислам дека почнуваме да гледаме и на локално ниво дека не може да се справиме со напливот на луѓе. Кога американците мислат на кафе културата, вообичаено помислуваат на Сиетл, домот на Старбакс. Но некои смета дека Њујорк има поголемо право да се нарече центар на американската кафе култура. Нина Вишњева истражуваше. Како и во секој друг голем град, утрата во Њујорк почнуваат вака. Small coffee and one bagel, please. Тие доаѓаат на работа и на дожд и на сонце и се секогаш добре дојдени кај презафатените Њујорчани, продавачите на храна со колички. Со 2 долари може да купите појадок. Друга популярна дестинација е така нареченото дели, што е кратенка од деликатес. Ова вообичаено е мала продавница која има се што може да ви треба: грицки, топла храна и задолжителното кафе за носење. Многу познати луѓе купиле нешто овде. Силвестер Сталоне, Хауард Стерн ни биле муштери, но тој не пие кафе. Кафето за прв пат пристигнало во Њујорк во почетокот на 17-тиот век, кога градот се уште бил нарекуван Нов Амстердам од неговите холандски основачи.
New York на вистина бил глава град на кафето во Северна Америка. Кафе културата овде има специфики зашто бил холандска колонија. До 19-тиот век продавниците нуделе топла шолја кафе за неколку центи. Локалните озборувања и вести биле бесплатни. Кога почнале да се користат хартиени чаши, кафето за носење станало утринска рутина. We provide an excellent cup. Ние нудиме одлична шолја свежо печено кафе секој ден, веќе 100 години. Александра Василарос е собственичка на Кафе Империја. Три генерации незината компанија расте и на њујорчани им го нуди она што најмногу им треба наутро. Почнувајќи од 1960-тите, многу собственици на кафетерии во Њујорк биле имигранти од Грција. Затоа не е случајно тоа што еден од најпознатите символи на чашите за кафе овде е амфора. Како и жолтите такси возила и тие беа символ на кафето за носење. Но потоа се појави Starbucks. Starbucks has done a very good job. Starbucks беа добри во креирањето на нивниот профил на печено кафе. Го прават многу потемно од повеќето други. Многу години тоа беше единствената разлика кај нив. Тие имаат квалитетни кафиња и ги печат многу темни. Нивните муштерии стана едуцирани за кафето и го ценат тоа. За оние њујорчани кои предпочитаат да го пијат кафето без брзање, тука е Кафе Реджио. Зидовите се украсени со слики во стилот на Караваџо. Клупите се декорирани со символи на семејството Медичи, а машината за кафе е најстарата во Њујорк. Во ова време би требало да е преполно и внатре и надвор, но нема туристи. Собственикот на Кафе Реджио, Фабрицио Кавалачи, е овде изминативе 50 години. Работел со партнери, но потоа сам го презел бизнесот. Кафето се уште се прави според традиционални италијански рецепти. Кафе Реджио од секогаш ги привлекувало боемите во Њујорк. Убаво е да седам и да пијам кафе и да си мислам дека седам овде со Боб Дилан или со Керовак. Или со некој од големите поети кои доаѓале овде, седеле и пишувале на некој од масите. Во класичното кафуле или купено во дели, кафето останува интегрален дел од животот во Њујорк. За крај на News Flash, научниците кои што ги проучуваат морските желки предупредуваат дека драстично се намалува бројот на овие прастари морски животни. Изготвуваат акционен план кој може да помогне. Араш Арабасади со деталите. Истражувачите од Националната администрација за океани и атмосфера фатија морска желка без оклоп во близина на брегот на Калифорнија. Овој вид кој е стар десетици милиони години го има се помалку, вели екологот Скот Бенсон. Проценките покажуваат дека има околу 1400 возрасни женки. Тоа е намалување од десетици илјади кои ги имаше само пред неколку децени. Бенсон е коавтор на нова студија во која се вели дека бројот на морските желки без оклоп е намален за 80% во последните 30 години. Тоа е зачудувачко, вели тој, со оглед на приспособливоста на овој вид. Морските желки без оклоп се прастари животни. Постојат речиси 80 милиони години во овој облик потекнуваат уште од времето на диносаурсите. Овој вид добро се прилагодува. Преживеа многу работи, метеори, климатски промени. Тој вели дека намалениот број на желки е резултат на надворешни фактори како риболовот и собирањето јајца. Има останато многу малку желки, па се може да го намали нивниот број. Имаме малку време да го промениме ова. Сите седум подвидови на морски желки без оклоп се загрозени, но ова истражување се фокусира на оние од Западниот Пацифик, кои мигрираат повеќе од 11.000 километри од Индонезија и Соломонските острови до Западниот брег на САД, каде се гоштеваат со медуси. Националната администрација за океани неодамна подготви акцијски план со кој се повикува на поголема меѓународна соработка. Тука е крајот на петочното издание на News Flash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. За најнови информации појдете на glasnaamerica.com. Пријатна вечер, пријатен викенд. Се гледаме в понеделник.